Да не ја заборавиме еко линијата, 070236000, зелените контејнери на нула отпад, во кои што можеш да фрлаш ситен електронски и електричен отпад, и батериите се селектираат и се фрлаат во зелените контејнери во моловите. Дали знаете дека нула отпад има еко линија за собирање на крупен електричен и електронски отпад? Ако имате фрижидери, телевизори што не ви работат, Кога сега, кога имам такво нешто, се јавувам и прашувам кога они ќе пројдат за да го земат. Зелените контејнери се за рециклирање на ситен електронски и електричен отпад. Може да ви ја кажам еко линијата? Може, како да не, зашто да не? 070 Добро. 236 000. Не се знае кој ќе затреба. Точно. Три нули. Така е. Океј. Да, на нула отпад. Ја, нов контакт. Како рековте се вика ова? За нула отпад. Мислам дека тоа е проблем до менталитетот на луѓето, а не до отпадот како отпад. Мислам, ти можеш да ставиш канти за рециклирање на секој ќош, ама треба менталитетот луѓето да го сменат во врска со тоа. Да. Би направил како повеќе кампањи за луѓето да бидат, не, да се поттикнат да фрлат повеќе ѓубриво во одредени, во тие контејнери, како што викаат. Доколку ви се допаѓа анкетава, заследете и нашите пријатели Нула отпад.